Здраво, дечки, добро дойдохте в остров на моят YouTube канал. За днес решив да ви снимам, що се налага в моята торба за на плажа. Се надавам, че ви се допадне и продължите да го гледате видеото. Плажна за на плажа изгледа вака. Сега ще ви покажем, що имам воня. Най-първо ще ки за да модния е моята кръпа за на плажа. Следно ще ки задаме още един пар купачи. Си едно само оваа книга. Чешел. Паломи. Едни научари. Други научари. Крема за слънчене. 30-ка фактор и ова е за лице и всекодневна користам и можем да кажем дека е супер. Мармаладата за слънчене на Афродита. Значи, обичната нема фактор, а ова има и SPF 10, така да е супер. Акцијска камера. Лабело со фактор 25, ова е на каротен. Исто така обавезно со себе си носам едно шише вода. И последно што имам во ташната се ове слушалки. И ако имам потреба си носам и дополнителни алишта. Секако носам и бежична батерија, бидејќи ако ми се спрзне телефонот да можам да го наполнам, но сега не е тука бидејќи е на полночот и се полни моментално. Тоа беше се за ово видео, јас се надавам дека ви се допадна, секако не заборавате да се претплатите на мојот канал, да го лайкнете ово видео и се гледаме во следното видео. Чао!